Трошоците за живот во ноември повисоки за 4% споредено со истиот месец лани, пресмета Статистика. За една година поскапело речиси сѐ, а храната и пијалоците бележат раст од над 5%. Повторно се подгрева и месечната инфлација. Откако во септември и октомври беше минус 0,2%, во ноември пораснала на 0,5%. Ова е повисоко дури и од август, кога месечната инфлација беше 0,2. Од Министерството за економија за Сител велат растот е умерен и очекуван. Важно е што ценовниот притисок останува ограничен и не укажува на потреба од итни краткорочни интервенции. Во моментов нема потреба од нови краткорочни мерки. Истовремено остануваме внимателни, го следиме секое поместување во ценовните групи и сме подготвени да реагираме доколку настанат поголеми шокови или ризици за стандардот на граѓаните. Македонската годишна инфлација во ноември е речиси двојно повисока од таа во еврозоната, каде се измерени само 2,2%. Инаку годинава забележана е највисока годишна инфлација од 5% во февруари, а најниска во април, кога беа измерени 2,6%. Мартин Арсов, Сител телевизија.